Професор Кимисиркова, денеска поводот за кој што ќе зборуваме е концертот кој што планирате да го одржите на 30-ти во Македонската опера и балет. За каков концерт станува? Значи, тоа е концерт кој што е посветен практично на Крсте Петков Мисирков. Годинава, како што знаеме, се исполнува 90 години од неговата смрт, но и концерт посветен на 68 годишнината од екзодусот на децата бегалци од делот на Македонија кој што е во територијата на Грција денес. Видов дека има многу уметници кои што ќе бидат дел од овој концерт во чест на Мисирков. Така е. Значи, основната идеја беше од Сдруженијето Македон, значи на децата бегалци, да се направи една бронзена биста која што би се поставила во градот Битола. Знаеме дека Крсте Мисирков предавал во тамошната гимназија. Значи, меѓутоа, ова е прилог од уметниците за Мисирков во чест и со голем пиетет кон неговото дело. Не спомнавме кои се ќе бидат организатори на концертот, има многу луѓе кои што се вклучени. Така е. Освен Сдруженијето на децата бегалци Македон, вклучени се во проектот Драмскиот театар од Скопје, Македонскиот народен театар, Македонската опера и балет. На ова место би сакала да изразам огромна благодарност за отстапениот простор, за севкупната асистенција и помош и поддршка, како и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Така, има многу институции, предпоставам дека ќе има многу активности покрај концерт. Што сек имаат можност да видат гледачите публика? Да, всушност концептот беше на едно уметничко рамниште да го представиме ликот и делото на Крсте Мисирков, но при тоа збогатувајќи го настанот и со уметнички содржини. Значи, меѓу другото, ќе има еден историски осврт од професор доктор Виолета Ачковска кон неговата ролја и неговото дело. Потоа ќе се изведе исечок од драмата Вечната куќа на Јордан Плевнеш во изведба на нашиот еминентен актор Владо Јовановски. Во делот, музичкиот дел, ќе настапи значи првенецот на Македонската опера и балет Ристе Велков со квартет музичари од операта и со во пијано придружба од Невенка Јанчева, Јанчева. Во соло програмата исто така ќе биде вокалот Добрила Грашевска во придружба на нашиот декан и гитарист Тони Китановски и со соло програма ќе се представам и јас. Ќе изведам дела од Александар Скрабин и Властимир Николовски, нашиот еминентен македонски автор. Со оглед на тоа дека многу уметници се вклучуваат, како што рековте по повод годишнината, може би планирате ли нешто од ова да стане традиционално како одбележување? Јас многу би сакала да е тоа така, значи на некој начин да му се одолжиме на Крсте Петков Мисирков. Ете, во смисла на неговата прецизна геополитичка анализа, освен значи неговото, да речам, дело во смисла на практично определување на нашиот македонскиот идентитет со и се разбира македонска нација, со одредување на литературниот македонски јазик, со одредување на тоа дека ние имаме собствена традиција, собствен бит, собствена битова традиција и дека сме ентитет со автентичност, значи во изразот и гледајки на назад, значи од нашите предци се до ден денес. Меѓутоа, во смисла на неговата прецизна геополитичка анализа, би кажала дека она за која што тој пишува 100 години однапред е актуелно денес за нас и особено во овој момент кога ние, како политички субјект, се бориме да обстоиме на мапата на целиот свет. Очекувате ли може би младите луѓе, студентите да бидат ваши посетители во недела и што е она што би можело конкретно нив да ги интересирали да научат? Да, апсолутно очекувам да не заборавиме. Вие сте нашата иднина, значи младите творци треба да не заменат на сцената, нели, во иднина, и исто така треба значи да ги почитуваат нашите предци и нивните дела, да го почитуваат македонското цивилизацијско наследство, она што македонското практично културно богатство им останува, му останува на светот. Благодарам и посакувам успешен концерт. Ви благодарам од се срце.